Во втората половина од јануари полициската станица од Кучани спроведе интензивни активности за откривање и фаќање на сторители на тешки кривични дела кои действуваа на подрачјето на градот и околината. При тоа полицијата успеа да им влезе во трак на две групи криминалци, од кои во првата се работи за провалници избегани од затвор кои се криеле и оперирале на подрачјето на општина Кочани, а во втората се лица за кои биле распишана потерница заради издржување затворска казна, кои подолг период биле недостапни за правдата. Сите членови на двете криминални групи се предадени во казнено поправните домови во државата, што само по себе значи дека граѓаните на Кочани може да здивнат по серијата кражби и други кривични действија, на кои беа изложени во последно време. Инаку полицијата во наредниот период предвидува засилена активност на терен, се со цел ефикасно откривање и сузбивање на појавите на криминал од сите видови.